доколку СДСМ влезе во таков сценарио за кој се заговара денови, на неправно, незаконско, недемократско, неделовничко однесување во парламентот, треба да знае дека ВМРО ДПМН ќе реагира оштро. А треба да очекува дека и народот во Македонија ќе има сериозна реакција според она што можеме да го видиме деновиве. Тоа би било голема грешка на СДСМ во правец на нарушување на демократијата во Република Македонија и нарушување на стабилноста во земјата. Народот е прилично сензибилизиран. Народот е свесен дека Заев има преземен обврски, дека добива фактура, дека му е испорачена фактура, која што сам ја договорил, дека киријата му е висока. Но народот и државата не се должни да ја плаќаат неговата фактура. И тој треба да го знае тоа. И овој народ е свесен, знае што се случува, гледа какви обврски преземал Заев и неговата банда во СДСМ на криминалци и реагира секојдневно на улиците веќе 40-ти на дена. Така што го предупредувам да не си поигрува со демократијата во Македонија, да не си поигрува со народот, бидејќи оваа држава не е негова, државата е на народот. И тој не може зад очите на народот, зад грбот на народот, да договара одредени сценарија, да договара одредени платформи од туги држави. И тоа после избори, откако ги поменува изборите, откако ги исположа луѓето дека нема ништо од тоа што се зборуваше, во смисла на прифаќање на двојазична држава, прифаќање на кантонизација и така натаму. Откако добро ги исположа луѓето дека сето тоа било во мојата глава, дека јас измислувам во време на кампања, а две недели после изборите излезе и почна да ги кажува работите што ги договорува и за кои што презел обврска. Да не мисли дека тоа ќе помине туку така и дека народот ќе остане со скрстени раце. ВМРО ќе одговори жестоко и ќе одговори соодветно.